Магарето и славејот. Кога ја слушнало магарето приказната за преубавото пеење на славејот, го замоли да му отпее една песна за самото да се увери во приказната. Добронамерниот славеј, секогаш подготвен за песна, го пушти својот глас и сѐ околу молкна. Замолчаа птиците, ветрот в шума секна, мирно легна стадо, на овчарот здив му запре, среќа в гради екна, трепет му обли душа, кон овчарката млада гледа и сиот в занес песната ја слуша. Но магаре ко магаре му рече на славејот дека би требало да го слушне кукурикањето на петелот в мугри, зашто од него може многу да научи. Славејот чудно го погледна и дури тогаш сфати дека воопшто не е важно што ти вели некој, туку кој ти го вели тоа.